Врз основа на Законот за угостителска дејност, воспоставени во споменатиот период, извршени се вкупно 2675 надзори, издадени се вкупно 879 прекршочни платни налози и 79 решенија за привремена забрана за вршење на дејност. Додека во периодот од 17 март, кога постапувавме по задолжение на Владата на Република Македонија, до 15 јуни 2025 година, извршени се вкупно 1713 надзори и издадени се вкупно 716 прекршочни платни налози и 60 решенија за привремена забрана за вршење на угостителска дејност. Односно сега Министерството за економија и труд. Да, точно е дека инспекторатите немаат правен субјективитет со тој нов закон, меѓутоа, да бидам искрен, за сега не гледам некои пречки во функционирањето. Тоа е што можам да го кажам во овој момент, а